Најмногу мразам, дечки, кога ќе кажам на Јана сабајле да ме разбуди за да снимаме видео, и таа уствари стварно ќе го направи тоа. Јано, кажи денеска што направи? Дечки, значи, снимавме видео од него, кај што вика че го разбудам. Добро, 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 не мора да објаснуваш, кажи што направи денеска. Го разбудив. Значи, дечки, и реков синоќа да ме разбудит. За денеска снимаме цел ден со 2 евра, ама не посебно, туку 2 евра имаме за 2 сата. Добро, ќе речете, еј, па тоа е исто како цел ден со 1 евро, ама не. Работава е со едно нешто што ќе купиме, да се најадиме двајцата и да одиме после за ручек, па за вечер. Стајте лајк, стајте сабскрајб. За жал за giveaways законот не зезна кога го прочитавте законот, али дефинитивно не остануваме само на тоа. Дефинитивно ќе видиме како ќе биде. Ќе видиме што ќе каже законот. Дали дозволите се прескапи едно друго, ако се прескапи, искрено не ми се исплаќа да ги правам на секој 1000 сабскрајбери да правам дозвола, 300 закони, тоест 300 закони, 300 обврски и не ми се исплаќат на секој 1000 сабскрајбери да ви правам giveaway, оти ем немам никаква корист, ја го правам чисто за забава. И од YouTube не ни планирам да профитирам некако за скоро, така да немам корист да го направам тој giveaway, ама дефинитивно ќе смислиме нешто. Кажи, Јано? А можно и нешто, на пример, како ова златен кадар. Така е. Иначе пријавувањето на златен кадар заврши вчера. Денеска. Вчера по видеото кој ќе е снимано, а не кој ќе е објавено. Вчера по кој што го снимаме. Добро, ама заврши, пријавувањето заврши на 5-ти. И си даваме 5 дена да ги срадиме сликите, тоест не се многу, пет слики се пријавени, ама си даваме 5 дена да ги срадиме сликите, да видиме што како и го отвараме профилот за гласање. Вие можете да гласате на златен кадар точка или долна црта, не знам како беше гласање. И да видиме што и кој ќе победи. Даваме три награди. И мислам тоа е тоа и ќе ви правиме почесто наградни, не, не наградни игри, туку натпревари. Да. За натпревари законот не кажа ништо, така да ако прашаат, као брат, натпревар е, не е игра на среќа. Ако и тоа е проблем, ќе видиме, ќе прашам прво за секој случај да знам од некои што повеќе се разбират во ова, али мислам дека натпреварите не се опфатени во тој закон, така да, дечки, интрово беше предолго, секако ќе го кратам сигурно многу, оти више 3 минути за интро е премногу. Тоа е. Дечки, излеговме од првиот маркет, косава ми е ужас, катастрофа, знам, ама реклама на брендот да направиме. Добро, шала на страна. Дечки, купивме, како се вика? Тоа е, значи, купивме бейкон. Да. И сега надвор ќе седнеме да јадеме негде. Иако жешко, ќе седнеме да се најадиме од овие. Ти нема повеќе сенки овде, знаеш. Ама, едно што е најакото што треба да далиме. И еден бейкон. Океј. И да, дечки, не најдовме навака место со сенка, значи мораме да седиме на онаа страна, бетон, тоа е ова ѕидче вака, на ова ќе си седнеме, монте подсенка. И да се најдеме, Јано, дали ќе преживееме? Па сигурно, ама... Нема. Сигурно, ама нема да јадеме. А, бре, битно да преживееме. Знаеш, ама ја вечерва што тренирам, како ќе одам да трчам на стадион, Па и ја, немам ни што да трошам. И ја како ќе играм одбојка. Ав ти одбојката, жи ти одбојката, ја не знаеш колку е тешко одбојка да се играт. Да. Треба да ја удриш топката, треба калорија потрошиш за да удриш топката. Да. Значи, ќе биеме денеска во калориски дефицит, дали се викаше тоа? Тоест, да го кажам за сигурно да сватите, загуба, калориска загуба, ќе биеме во минус со калории денеска. Ќе отвориме бейкон. 550 минута. Дечки, гледајте, ама не земајте. Иначе Не. ќе умриме од глад. Не, ова ни е единствено. Дечки, гледајте, ама не земајте. Добро, дечки. Стајте лајк, стајте сабскрајб. Обавезно, дечки. Ајде да видиме како ќе преживееме. Ја јадам побрзо, иначе. Знам. Е, одма си гризна, не ни покажа на камера. Добро, бейконско, бейкон, сите ги знаеме. Значи, гладен сум. Синоќа на полник ништо не јадев. Ништо. А сега веќе јадам. Добро, дечки, се гледаме после. Дечки, не се најадовме. Имаме тоа уште малку, али ќе се јадиме прв пат, рековме да не се јадиме многу овде. Јано, дали се најадо? Не. Што ќе правиш до 3 сатот напладне или 2, кога ќе јадиме? Ќе спијам. Тоест 12 сат, ама да фатиме малку кога ќе почне да спаѓа сонцето, ама да и тогаш нема да падне, али. Па до сега 11, затоа. Сега 11. Имам уште 72 денари. Со 72 денари треба да преживееме уште ручек и вечера. Значи, имаме по 36 денари двајцата. Така му идит. У ствари, да. Така да, дечки, уште, не, двајцата мори. Уште 36 денари за ручек, 36 за вечера, ако ги дадиме правилно. Пробавме со Јано да ви снимам уште едно видео за шах, нешто сакав да играме, као да ја учам Јана или да покажувам нешто шах, ово на потези, ама апликацијата за снимање, тоест OBS Studio нешто ме зезна, оти снимам со, као телефонот го користам за камера на OBS и не ми работи микрофонот. И тоа имаше проблем, видеото не се снима. А и онака изгубив две партии, така да глупо е што нема што да гледате како губам. Не бев сконцентриран уопшто, тоа нема врска. Сега спремам вечерва за лајв, тоест денеска е 7-ми, тоест 6.7, 6.7 денеска играат Португалија против Шпанија и, дечки, обавезно навиваме за Шпанија. Вечерва сме на лајв, ама видеото го гледате сигурно после лајвот, така да нема врска. Вечерва спремам лајв со Јана и еве го уште малку 3 сато, тоест уште 1 сат, не уште малку и одиме да купиме нешто за јадење. Искрено, оние што ги јадевме сабајле, не не држат, Јана е гладна, ја одиме после да си купиме за јадење и вечер може да и да прошатаме после тоа и ќе видиме, се гледаме после. Да го спремам лајвот, па ќе почнем да работам и со сликите на Златен кадар и да го реализираме и тој натпревар. Така, дечки, се гледаме после. Чао. Дечки, излеговме и купивме Кола, кола. И за ручек. Единствено најевтино што требаше да поминеме, најевтино со Јана за вечера да имаме нешто подобро. Две наполитанки. Или како и да се викаат овие, така мислам дека се викаат. Наполитанки, така се. Ама, Јано, шо? Дали ќе се најадиме? Не, ама за вечера многу во нешто. Мачињава не преживуваат за 2 евра, преживуваат со многу повеќе. Мачињава имаат подобар живот денеска од нас. Така да. Ајде, ајде, мисли на вечерата. Уба коса имам. Си. Вака, мачињава, ова што најде? Не знам, нешто јадам. Што јадеш, бре? Кажи здраво за гледачите. Кажи ти здраво. И ти кажи здраво. Ти тамо што лежиш. Црното го забавам. Лино, кај? Еј, па ти тука си било. Кажи здраво. Здраво на гледачите, кажи им. Здраво. Добро. Ти сакаш уште едно здраво да кажеш, еве ги. Ти. Кажи здраво на гледачите. Здраво. Ти, Лино? А, Лино, господине. Не се доближува. Господине, овде чекат ние да поиме до него. Кажи им здраво, Лино. Здраво, гледачи. Како си, господин Лино? Добар сум, ставајте лајк и сабскрајб сите. Не му фрлај тревки на глава. Еве, и ова да не остане покуса. Кога гледа дека го галам Лино, одма и таа да не остане покуса. Ќе морам и жрате после секако. И, дечки, купено. Сега дома или во двор може да си седнеме да јадиме. Не, жешко. Почен конте. Жешко. Дечки, гледате што место. А ја го правев сам. Се гледа дека е убаво. Оценете во коментари од 1 до 10 местава. Ама чекај, тоа видете го па оценете. Оу. Ама како да седнам овде, треба да се исчистит. Добро, дечки, значи, одовде им пуштаме лајв во Јана. Не. Што велиш? Па бага ми колку долго ја не сум влезена на лајв. Пуштиме. Еј, лајв сериозно? Одовде лајв на YouTube. Ајде. И овде ќе правиме нешто. Сега пуштиме. Не. Мој ме. Брат, треба да јадиме првен. Гладни сме. Ај, за тамнел. За тамнел? Ама не, за тамнел треба нешто убаво. Дечки, Далекосава катастрофално. Дечки, смоквиве се бесплатни ако ги заима. Смоквиве, смееме да ги јадеме. Не се зрели. Знам. О, дечки, косава катастрофално лошо. Што ти е бе тука црвен си цел? А, не, ти се виде така оценката, ништо. This is mine. Сега, како ќе се најадиме ние од ова? Вечерва. Ама дали да го оставиме вака да ни снима? Еба! Јутубер мој да направи стаглото све. Не, тоа е работата кога си јутубер. А оти едно ламче ти е внатре, едно надвор. Што? Две ламчиња носиш, едно внатре, едно надвор. О, ланчево, дечки, го видовте? Од Тему. 79 денари од Тему. Те. Ама е она блендата, како се вика, апаратура или како и да беше она, од фотографска камера, пошто нели фотограф сум и Ова е фотографска камера? Да. Ја не знам шо е, цело време се прашував шо е ова. И се чудеш, ја, се чудеш што е ова и не ме праша мене. Не, мислев некој круг, онака, некој укар. Дали си сериозна? Да. Точно го Брат! Јана не знаеше такова е. Ама ни сега не ни личи на камера, човек. Па добро, порано имено не ми личеше. О, носот ти го чува тоа. Порано имено не ми личеше на камера. Е, ти сега ти личи. Оти сега знам што е, ова е блендата во апаратот. Во објективон она. Добро, ама ти знаеше кога нарача дека тоа Не, да. Тоа ти. Што беше гасеница? Дечки, она што се прави со отваротка? Гасеница. Тоест? Гасеница, што е гасеница? Е, кај отиде сега? Дечки. Да видиш, абе. Пишете, не, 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 бе. Што е тоа, бе? Ова е полжав. Кој е? Ова не е полжав? Не, бе. Смоква е скапана. Дечки, имаме мали патлиџанчиња, така да можеме и тоа да јадеме. Фрија. Не, водата што ги вадит не е фри. Па и Плаќаме сметка за вода. И земјата не е фри. Ги купиле мами и тати земјиштето. Woke up late, the sun still shines, a full cup. И, дечки, излегов. Време е за последното јадење, тоест вечерата. И да видиме, 45 денари остануваат. Мислам дека ќе го преживееме денов со 2 евра заедно со Јана. Јана не е со мене, оти е више излезена. Таа отиде да играт одбојка со екипа, тоест со друштво од Младинскиот центар. Се се собра, се се собираат, играат така и Јана е тамо. Ќе поминам кај низе и ќе се сретнеме тамо, парите се во мене. Така да, да, уште 40-тина и 8 денари, мислам, остануваат, дечки, така да, тоа е тоа. Одам кај Јана и се гледаме после. Ајде, чао. Дечки, е украдов Јана од другарките. А? Е украдов Јана од кај другарките твои. Да. Мислам, ти украдов од кај твоите другарки. Сега, Јано, кај одиме? Кај неговите другарки. Ја немам другарки. Јана, така, кај одиме? Па купиме вечера, оти игра. Да, да купиме вечера за 45 денари, дечки. 48, не. 48, тука, да, 48. Да. 48. Дечки, успеавме да преживееме цел ден со Сигурно. 2 евра. Ти, мене знаеш колку ми се. И тоа заедно, братска делба. Имав одбојка, знаеш колку ми се јади. Е, бесплатно нешто. Вода. Бесплатно, вода има, бесплатно да се напиеме, значи, треба. Еве, дечки. Се гледа дека е бесплатно. Сними ми мене. И, дечки, а не сме ние. А не сме. Ти пиеш вода на mirror selfie. Во mirror selfie-то ти вода пиеш. Е, дечки, јас се движам цел комач. Ајде, најде, ајде. Е, не сме, дечки, абе, здраво. И каде одиме, Јано? Каде, кај сакаш, во она продавница кај што бевме или во она друга, начва? Како на факт парно? Кој ти избор? Добро. Ајде, дечки, се гледаме после. И, дечки, Александар Динев ни ја спаси вечерата. Ако го гледаш ова, спонзор. Е, тоа ќе кажав. Ако некако магично Александар Динев го гледа тоа видео, Обавезно нека пиши. Знаеш како ќе го види? Тамнел. Еј, може тамнел со Александар Динев Коросани. И дечки, ќе видиме на Искрен сега. Пошто кажа дека е најполн со какао фил и Го имам пробано, нема да глумам, полн е стварно со крем. Па да, да, ама. Искрено, спаѓаат меѓу најполните коросани со крем. Како билно, ја го стискам, излага све, гризам, пак има крем. Да, дечки, значи, Значи, да го стискаш од Александар Динев коросаните искрено се меѓу најполните коросани со крем. Дај да го пукаме. Чекај малку, стрпи се. Да го Значи, пукаме, викам. Јана, дечки, е гладна, одвај чека, дечки, да јадите. И не издржа цел ден со, тоест издржа цел ден со 2 евра, одвај некако преживеавме, дечки, така да. Да, тоа е тоа, се гледаме после, ќе се седнеме онда на клупина покрај рекана, да се јадиме или Не бе, ќе видиме. А, па може во закаса се јадите, ама битно вкусен кросан е. Па за 20 денари, искрено. Поздрав до Александар Динев, ако го гледа видеово. Ама многу добра и цената, искрено. 20 денари. Само да исклучам овде, после се гледаме, дечки. Дечки, најјак сум, имам најубави мускули, најубав сум, најбогат, најпаметен. Откако свртевме пет круга, конечно јадење, на. Дечки, вака. Се отвори капично во Брод, со среќа нека му на сопственикот, добро. Јана не веруваше дека се отвори. И мораше да свртам цел полицата и пак идам таму. Тоа е кругот. А тој сврти круг, викаше, ај таму ќе седиме, ај таму ќе седиме, ај таму ќе седиме и накрај пак овде. Ама гледај. Значи, не разган. Сакав да имаме на место кај што е кај пазарон клупи имаше. Ама таму беше полно зафатено. Тоест не полно зафатено, ама имаше луѓе и не ичам пред луѓе да снимам многу. Ја ќе го отворам си. Сега, после се сативме дека во аптека треба да земам таблети. И се вратив, зедов таблети. Чекате онда блиску. Го фатив на камера, мислам. Мислам дека го фатив. Милизна на глава. Мислам дека го фатив. Како фатив? Тоа те па? Дечки, милизна на глава, вака и сум. Добро, дечки, тоа е. Ево овде милизна на чош. И да, сега можеме да јадиме. Конечно. Не, со заби. Го уништуваш. А искрено, Најди се па живеј. Искрено, пакување во многу убаво. Искрено. Го изнафаливме денеска, ама Ама не, логото го све лицето него. Ај, уфа кико коросани. На 100.000 сабскрајбери правам уфа кико коросани. Мој. Ајде. На здравје. Супер. На 100.000 сабскрајбери, ајде, на 100.000 сабскрајбери, ќе направам коросан уфа кико. Што викаш, ано? Мој. Уфа кико коросани, ама и тебе ќе ти има на логото. Мој. Зашто и не? Бе, добро, искрено, стварно се полни. Да, да. И убави се, убав вкус. Уј. А кремов е многу убав. А дали ќе не најадит? Е па, Александар Динев, ако случајно магично некако го гледаш видеово, да, треба да ставиш поголема коросани или да речеш И да не испратиш еден пакет коросани. Или да пратеш една бесплатна пратка овде во Брод за уфа кико, оти снимат предизвик цел ден со 2 евра. Например, еден пакет коросани и еден пакет колачиња не може да биде. Но, зашто? И колачиња имат, треба да ги пробаме. Не, што се не јадиме. Не, Не можам да зборам со полни, што се не јадиме. Ќе пресатам уште малку и го одјавуваме. Да. Се гледаме. Ја мислев дека дома ќе јадиме. Ја мислев дека дома ќе јадиме. Се гледаме, дечки, каде? Дома. Чао. И да, дечки, тоа е тоа за видео, завршивме со снимање. Јано, како си? Гладно. Добро, дечки, тоа е тоа, Јана е гладна. Утре во 7 ќе можеш да јадиш. 8. 8, да. Не, 9. Да, Во 9 почнавме да јадиме. Во 9 јадевме тогаш првото јадење. Да. Тоа сега сметаме малку по правилно 9:30, ама Точно! Утре во 9 смееш да јадиш. И дечки, фала ви многу што го гледавте ова видео. Ако ви се допадна, ставете. Лајк. Ако не ви се допадна, ставете дислајк. Не заборавајте. Ставете лајк, еба, трпиме го. Искрено заслуживме лајк. Не заборавајте да се претплатите на каналот, уште е многу, многу, многу малку ни фалат до 100.000. Ставете сабскрајб, уклучете го звончето, се гледаме наскоро во ново, ново, најново видео. Чао!